Македонците тоа не го прифаќаат. Јавно зборувам и не се плашам. Едно треба да знаеме, дека сите сме македонци православни христијани. Нашата независност е издвојувана на 8 септември 1991 година. Ние имаме историја, имаме култура, имаме потекло. Нашата цивилизација е многу постара од некој што сака да ја смени и да ја обезличи. Исто така ги поздравувам и егејците, по мајка сум егејка. Имаме имоти во Егејска Македонија. Нашето МНР требаше да се залага да се смени територијата на Грција, тоа е Егејска Македонија, во Северна Грција. Значи да се преименува во Северна Грција, а не нашата држава да го сменува името територија северно од Грција. Народот македонски треба да се свести. Без разлика на политичката припадност, без разлика на партиската, религиската и било каква припадност, мора да се свестиме дека идентитетот ни се менува. Кој му дава право да преговара и да го дава, да ја дава таа референца северно од Република Грција? Каде се нашите права? Каде се егејците, каде се македонците? Јас не планирам да го менувам името, не планирам да менувам ни култура, ни пасош, ни лична карта. Абе, ништо не планирам. Штета е што народот уште треба да излези во поголеми размери да си го каже своето. На референдум јас лично не излегувам. Ниту пак со мојот глас некој ќе има цензус за да може истиот да го лажира. Нема шанси. Нека се тера власта, нека оди владата. Ќе си почекаме избори. Ако мисла да ги лажираат парламентарните заедно со референдум, исто така од моја страна се зафркнале, имам и многу истомисленици. Го повикувам секој честен граѓанин, настрана од партиската припадност, значи прво сме граѓани на државата, а после сме партиски обоени, да излезат и да го дадат својот глас против погубните политики. Ние знаеме што сме, а што ќе бидеме од нас зависи. Денес сме собрани тука за да го искажеме незадоволството за штетниот договор кој ќе го донесе нашиот премиер Зоран Заев и премиерот на Република Грција Ципрас, со кој што се погазува името Република Македонија, се погазува сето културно, историско минато на оваа наша земја и тука сме собрани без повик од никого, само иницијативно организирани преку телефонски повици, преку пораки, преку Facebook и нема да застанеме тука, продолжуваме се додека не се реши конечната ситуација, тоа е што отфрлање на овој штетен договор за Република Македонија. Затоа што треба да останеме Република Македонија, еднаш за секогаш да свата сите дека сме биле и ќе бидеме Република Македонија. А оние кои што сакаат да го промена името на Република Македонија, нека донесат нека согласно за да има референдум, да бидеме први дел ќе биде референдумот поред, а после ќе му докажеме ние македонците кои што сакаат Македонија, дека Македонија треба да биде само Република Македонија, ништо друго. Нема да излеземе на референдум, затоа што Македонија да останува Република Македонија. Нема да излеземе на референдум. Бойкотирам на референдум. Ги повикувам сите македонци. Обединете се од сите земји каде и да сте. Обединетото македонско движење повикува и крикат одамна, али се уште македонците не се јавуваат. Македонци, сега е времето да се јавиме и да крикнеме за Македонија. Не се сложувам за Северна Македонија. Македонија била и Македонија ќе си остане. Треба ова работа, дали некој од партиви, некој други, да крена обвинение против Заев пред јавниот обвинител за прекршување на Уставот и велепредавство. Народот беше уплашен, ама повеќе не е уплашен. Сватија дека она што го рекле по старите ножи е дојден до коска и сум сигурен дека народот нема да дозволи да се случи нешто што не дај Господ е најлошото за Македонија. Јас можам да кажам јавно дека утре се иселувам, заминувам во Америка, се иселувам фамилиарно. На легален пат добив на наградна игра, но да ги поздравам сите скептици, сите луѓе кои до сега ги понижуваа, ги навредуваа нашите иселеници и кои мислат дека е многу смешно и интересно таа реченицата со доларо, се зафркнале. Нешто што е сега најинтересно и што треба најмногу да не грижи сите македонците да се сплотиме и да живееме помеѓу себе, сите. Значи без разлика кој во која политичка партија е. И дај да застанеме, да одбранеме државава, па нека застана, нека понуда млади деца, нека дојда,
што завршиле политичка академија, што учеле во странство, овде луѓе што има просек 10 на факултетите, нека застана и нека водат држава. Од нас се виде од сите.